Во сабота на 29 септември, двете слоници од Белгија, Дуња и Даела, доаѓаат во Скопската зоолошка градина. Тие ќе бидат пречекани од над 10.000 луѓе и ќе биде отворено нивното царство Африка. Двете слоници ќе живеат во простор од околу 600 метри квадратни. Ќе имаат свој базен, песок во живеалиштето и топки за да се занимаваат. Зиме ќе се греат на пелети, а обезбедена е доволна светлина на просторот и влажност на воздухот. Има и платформа од која посетителите ќе го гледаат слонот. Има можности за одвојување на слоновите, направени се две одвоени парцели во случај ако во иднина се донесат уште слонови кои треба да бидат одвоени. Оградата е заштитена со ниска струја. Минимум стандарди за еден слон предвидуваат 10 на 10 метри соба каде што ќе живеат, а заедничкиот простор каде што слонот треба да престојува преку ден, минимум треба да биде околу 500 метри квадратни. Живеалиштето на слоновите чини 400.000 евра, а парите се донација од владата и град Скопје. Една од слониците е 48 години, додека другата е 30. Слоновите живеат од 60 до 70 години, кога се смета дека се влезени во старосна доба. На забавата присутните ќе ги забавуваат златните славејчиња и детската атракција 5 плюс бенд, а за најмалите подготвени се подароци. Првата слоница, жителка на Скопската зоолошка, била слоницата Цица, која во Скопје живеела од 1963 до 1970 година. Втората слоница која живеела во Скопската зоолошка е Анка, која починала во длабока старост во 1992 година.